Многу протоколи и комплицирани изборни процедури во време на корона или чума за сиромашни. Сѐ со цел безбедно гласање, освен обуки за изборните комисии, започнаа и обуки за гласачи. Како граѓаните безбедно да го остварат своето право на глас? Дознаваме од Елисалфета, која присуствуваше на една таква обука. Здраво, студио, јас сум вашата проминентна и гравидна водителка Елисалфета Крстич Поп Мајбах, а денес се наоѓаме на една академија каде што ќе позборуваме малку повеќе за тоа како гласачите треба да се заштитат на изборите. Ќе позборуваме со господинот, се извинувам, не ве познавам. Јас сум Стојанче, Стојанче сум јас, вршиме обуку. Господине Стојанче, кажете ми, која е најчестата грешка што ја прават гласачите на изборите? А, грешки има многу, ама ми смо туј да ги исправиме. Ајде, на пример, 2 метра растојање. Па има 2 метра, бе. Од лево до десно руку се мисли да шири. И запамтите тој, нема целивање, нема рецепти мењање и с комисија муабет. Улазај унутра. Улазај одма, ајде. Препорачувам да влеземе и да бидеме присутни, па да видиме како се одвива една процедура на академијата. Добар ден! Добар ден! Извадете ги маските да ве идентификую. Кој е дежурен? Читај ги резултати. Миле ја носеше маската и на уста и на нос. Браво, Миле. Павле само на нос. И Елисалфета само на уста. Елисалфета, мори. Маска се носи овакој. Стави се и на уста и на нос да се покрие. Јасно? Јасно! Овој, што е овој? Овој е гел за дезинфекција на руке. Од него се стави на руке да се дезинфикую руке. Ајде, тури! Тури, бе, тури повише, убаво го размачкај тој. Ако ти остане нешто, и на коцу ќе туриш, као овој да не го именую. И ти тамо тури. Кој? Овој е пенкало. Свако од вас ќе добие по едно и после гласање носи си га дома. Многу луѓи, док размислуев, га грицка пенкало. А тоа е опасно. Зашо опасно, па нели носиме маски? Зашо ја така кој кажа туј? Не, тоа е морков, бе. Гласаш, пенкало заокружиш тамо, у џеп и у пизду матерну и ти и пенкало. Јасно? Јасно! Добро. Што е овој? Ово е лисче. На него со имиња на партија. Земеш га лисче, идеш позади параван. С пенкало. Заокружиш. Што е тачен одговор? Пенкало га туриш у џеп, лисче га туриш тамо у гласачку кутију и ау пизду матерну и ти и лисче. Јасно? Јасно! Сега сте сви спремни за гласање. Сви гласасте по 2 минути. Рекордер Мирко, минута и 40. Браво, Мирко! Најспора беше Елисалфета. Елисалфета, ти ќе понављаш, ќе ја повториш тест и мора да дојдеш по 2 минути да гласаш, де. Господине, јас сум тука дојдена само да снимам прилог. Прилог снимање у телевизија, туј се гласа! Ќе се понавља. 4 години треба да чекаш за друго гласање. Јасно? Јасно!